Знам, меѓутоа не сме од тие општини кои не ги плаќаат даноците, напротив, ромите плаќаат редовно даноци и не можам да се пожалам во тој дел, каде што сме слабие токму немаме доволно погони, немаме доволно фабрики кај нас, немаме доволно капацитети како што ги имаат другите општини, економскиот дел ни е слаб. И тука сме назад. И тој дел намерно сега во овие 4 години си го ставив како фокус. Тука треба да се фокусираме сите кои што се бавиме со политика, сите да помогнеме и тука треба да излеземе јаки овие 4 години, за да Шуто Оризари не зависи од данок на имот само или од данок на промет. Тоа се малку пари за една општина, со тоа што ние во 2017 наследивме општина со 30 милиони денари буџет. Нашите основни школи имаат поголем буџет него општината. Замислете со 30 милиони денари што можеш да направиш како општина, која се протега на 7 километри радиус, која има повеќе од, 50 километри улици, инфраструктура, подземна, Знаете, не можете ништо да постигнете со тој буџет. Денеска ние може да се пофалиме со 80, сега со овие последни анализи, општина Шуто Оризари ќе има буџет во 2026 80 милиони денари, значи го зголемивме за 50 милиони денари, меѓутоа се уште не е тоа буџет со кој може да се пофалиме дека ние можеме сами да инвестираме, во некои големи капацитети, нешто што може општината сама, со тоа што 70% од буџетот ни оди во плати и тековни трошоци, практично со 30% од тоа што преостанува не можеш да планираш развој за општина.